Праволигашот Брера Струмица претстави неколку нови засилувања со кои ќе го подига квалитетот во своите редови, а со цел сигурен опстанок во елитата. Бидејќи последните три екипи директно испаѓаат во втора лига, а пак деветиот и осмиот тим на праволигашката табела ќе играат бараш за опстанок во елитата. Струмичани најпрво го претстави Зоран Балдоволиев за нов спортски директор, кој со неговото искуство ќе треба да допринесе за остварување на целите на клубот. Брера Струмица досега се засили со Никола Величковски, кој доаѓа од екипата на Септември од Софија, каде настапуваше во бугарското првенство. Во Македонија беше дел од Вардар, Работнички, Македонија Ѓорче Петров. Се работи за млад и надежен фудбалер кој го засилува нападот на Брера, а притоа тој е еден од носителите на младинската репрезентација на Македонија до 21 година, а има запишано 20 настапи за младинските репрезентации на Македонија со постигнати пет гола. Ново име во струмичкиот праволигаш е Емрах Макич. Се работи за босански фудбалер кој има 24 години, игра дефанзива и во средниот ред. Тој доаѓа од редовите на второлигашот Граден од Сребрник, а низ својата кариера има настапувано за Бихач, Раднички Луковац, Горажде, како и младинскиот тим на Сараево и Јајце. Србинот Лука Луковиќ е 24-годишен фудбалер кој ја засилува одбраната на Брера, а кој доаѓа од Балзан од Малта. Има настапувано за Смедерево, за екипата на Слога Кралево, Телеоптик и Синџилич од Белград. Брера Струмица ја продолжи соработката со Стефан Наумчески, откако истече неговиот двегодишен договор. 25-годишниот фудбалер се реши да остане во таборот на Брера Струмица и следната сезона. Минатата сезона тој имаше 17 настапи со еден гол и настапи на четири натпревари во Купот на Македонија. Низ својата кариера има настапувано за Победа, Вардар и Тиквеш, а во првата лига има 101 настап. Новата сезона Брера Струмица отвора против Силекс во Кратово, веќе во понеделник во последниот меч од првото воведно коло.